Ne svesen so što si igra. Ние точно знаеме што сакаме и што е уште поважно. Од ништо не се плашиме. Колку не веруваме во тиранската платформа и нејзината намера и колку веруваме во самите нас и во идината на Македонија. Пописот и изборите ќе доведат во тоа друг да не попишува и друг да не избира за нас. Наредната недела ќе е клучна. Повторно ќе се обидат. Повторно ни е должност да ги спречиме. На кој начин да треба го направиме тоа? Македонија вечна! Браво, Македонија!